Деми Мур конечно е разоткриена. Ова е списокот на сите нејзини пластични операции. Од цената ќе ви се сврти во главата. Сите секогаш се прашуваат како холивудската дива Деми Мур го одржува својот блескав и младешки изглед. Иако надворешно изгледа самоуверено, Деми неодамна призна дека страда од многу несигурности за своето тело. Деми наводно направила естетски операции вредни 250 000 фунти, околу 300 000 евра, вклучувајќи импланти на гради, операција на носот и многу процедури против стариење, пишува Daily Mail. Со текот на годините, обожавателите шпекулираа дека таа отишла под нож, но во 2007 година Деми ги демантираше сите гласења за пластична операција. Години подоцна, шпекулациите повторно почнаа да се вртат, кога таа прошета на модната писта на Фенди со драматичен фейслифтинг. Сепак, естетските хирурзи го коментираа нејзиниот изглед, посочувајќи дека таа навистина се подложила на естетски операции. Еве што всушност направила Деми Мур. Деми откри дека нејзините предни заби биле лажни, откако ги изгубила поради стрес во 2017 година.